Техничката опрема во судницата во Скопскиот кривичен суд беше подготвена, но бомбите за уривањето на комплексот Космос на Фија Цановски останаа непреслушани. Екс-премиерот Никола Груевски, Милеја Накиевски, Тони Трајковски и нивните адвокати, речиси еден час се расправаа со судијата Огнен Ставрев дека не се подготвени да ги слушаат 26-те фајлови кои се на предлог на специјалното јавно обвинителство. По ова тој им рече дека судот одлучува кој доказ кога ќе се изведе, но определи термин за следниот месец кога ќе се преслушаат. Груевски пред судот претходно рече дека целта на ова, но и на сите други обвиненија на СЈО е да му наштети на неговиот углед со цел да биде симнат од власт. Пред медиумите тврдеше дека судот е под притисок секојдневно да одржува ручишта и по истекот на работното време. Иако судијата ни најави дека после воведните зборови ќе се оди со одредени материјални докази поврзани со документи и така натаму, денеска каже ќе ги пуштал аудио снимките, креираните материјали, кои што се оние што веше јавноста ги има слушано, останатите колку што дозна се технички и неинтересни, но важно му е да се предизвика внимание, да се зборува за тоа, да се пишува за тоа. Груевски, Јанакиевски, Трајковски, останатите 4 службинички од Општина Газибаба, кои се обвинети во случајот познат како ТНТ, не гираа вина. Тврдеа дека градбата на Цановски била незаконита и дека изградил делови од објектот кои ги немало во основниот план кој му го одобрила Општината. Дека со рушењето на Космос постапиле спротивно на законот, специјалното обвинителство рече дека ќе докаже преку вештачењето и телефонските разговори помеѓу Груевски и Јанакиевски. Обвинетите незаконски го срушиле Космос, чиј собственик бил нивниот политички противник Фија Цановски, само поради тоа што председателот на ПЕИ ја прекинал коалицијата со ВМРО-ДПМН, тие ги злоупотребиле институциите на централната и локалната власт. Цановски тврди дека објектот бил законски граден. Изградени беа 3 гаражи, имаме и видеоснимки, имаме и слики, имаме и проект, и милиметар не беа објектот од по градежните книги, и по проектот и со снимки имаме. Добра, и кога го руши, ако се минира, се гледа дека има 3 гаражи подземни, а не 2 гаражи, како што тврда тие. На едно од предходните ручишта, Цановски најави дека ќе бара одштета од 55 милиони евра, колку што ги цени неговите загуби од уривањето на деловниот комплекс.